Зоки Поки, расказ балон. Балоните се убава работа, особено кога ќе се добијат на подарок. Тоа го научи и Зоки Поки за својот роден ден. На негово име поштарот донесе едно пакетче. Мајка му го отвори пакетчето и од него испадна еден убав жолт балон. Балонов ти го испраќа тетка ти и ти го честита роден денот, рече баба му, читајќи го писмото. Многу се зарадува Зоки. Го наду балонот, му ја врза грлушката со конче и го пушти по собата. Балонот е лесен како пердувка и штом Зоки само малку ќе дувне с устата, тој се извишува уште повисоко, се до таванот. И пак, кога ќе ја одврзе грлушката, еј, што станува тогаш? Воздухот шишти ли шишти, како пиштало. И како сега да не ги сака балоните? Целото попладне Зоки Поки дочекува гости. Мајка му и баба му ги честат. Татко му разговара со нив, а Зоки само ги пребројува подароците. Што ти не доби? Не може ни да изброи, ни да се опише. Најпосле тоа и не е толку важно, зашто сепак за Зоки најубав подарок остана големиот жолт балон од тетка му. Вечерта дојде и чичко му на Зоки. Додека другите се поздравуваа, Зоки гледаше во неговите раце, но тие беа празни. Ех, каква штета! Што му стана на овој чичко, па ништо да не му купи? И за да не му покаже дека заборавил да му купи подарок, Зоки рече: види чичко, тетка ми го испрати овој жолт балон, дури преку пошта. О, рече чичкото, и изгледаше како малку да се сневесели. Јас пак мислев дека немаш балон. Знам и да го надујам, рече Зоки. Види, и Зоки трчаше по собата, го дуваше балонот, пак го испушташе воздухот и пак ја врзуваше грлучката толку занесено, само за да му покаже на чичко си дека ете тој и без неговиот подарок убаво си поминува и дека ни најмалку не му е криво што ништо не му донесе. Ако, нека види, ни во еден миг нешто направи пак и балонот го снема. Зоки остана со зината уста.